Самиот зборник кажува, велик ден, голем ден. Голем е денот затоа што голем е празникот, најголем. Во православието бидејќи Христос ако не воскреснеше како што вика светиот апостол Павле, празна ќе беше проповета на апостолите, празна ќе беше и верата на сите христијани. Воскресението ни дава живот затоа што знаеме дека смртта е победена и знаеме дека оној момент кога ќе починеме не исчезнуваме, туку продолжуваме да живееме и го чекаме второто Христово доаѓање кога ќе ги воскресне сите мртви. Ќе биде сеопштиот суд и ќе биде вечното блаженство. Они, наше е само да живееме, да исполниме волјата Божја и да се преселиме горе во вечност.